Денес, 25 јануари 2024, изминуваат 43 години од раѓањето на најголемата македонска ѕвезда Тоше Проески, човекот кој со својот огромен талент, позитивна енергија, која зрачеше од миг во миг и секогаш со љубов за сите. Да беше жив, Тоше ќе наполнеше 43 години. Во 13 часот ќе се одржи веќе традиционалниот музички перформанс „Ангел си ти“. Македонската вокалистка Ивана Јо, во придружба на нејзиниот бенд B2B, ќе исполни десетина номери од богатата музичка ризница на Тоше. Во неговиот спомен дом ќе одекнат „Тајно моја“, „Срце ние камен“, „Ангел си ти“, рефрени и текст кои сѐ уште ги пееме со радост и низ солзи, објаснува Гажоска. Фановите на Тоше низ Балканот ќе имаат можност преку телевизиски канал Прва ТВ да го проследат документарниот филм кој авторката Катарина Миловановиќ го сними во Крушево 2023 година. На денот на Тошевиот роденден, копија од овој филм со превод на македонски, авторката ќе донира во Спомен куќата. Премиерата и промоцијата на овој документарец ќе бидат в петок на 26 јануари во 19 часот во салата на Младинскиот културен центар во Крушево. Тоше Проески загина во сообраќајна несреќа на 16 октомври 2007 година кај Нова Градишка, Хрватска.